Во Тетово по четврти пат се одржа Бадниковата литија. Започнувајќи од соборниот храм Свети Кирил и Методи, а потоа низ тетовските улици, децата со пеење на христијанската песна „Вечниот Бог“ го најавија Христовото раѓање. Пора на помислим, Јосиф намисли да ја отпушти. Светце, светци, пресвет Господи. Ноќта пак во сонот слушна глас, ангел Господов му проговори. Се надеваме дека ќе трае долго, бидејќи начинот на кој што го славиме ова Христово раѓање е убав и се надеваме дека ќе трае. Затоа, еве, и оваа година дечињата ги организираме на овој начин, како што, нели, ангелите го наговестувале раѓањето на Христос, така и тие да го наговестуваат со таа позната парола: „Слава на Бога во висините, на земјата мир меѓу луѓето добра волја“, да ја пренесат таа убава мисла, таа убава информација, така да, ете, даваме мал придонес сите и со нив заедно за да го прославиме достоинствено ова раѓање Христово. Каков е интересот годинава? Се поголем и поголем. Не радува присуството на дечињата, бидејќи тие ни се најчисти, тие се ангели, нели, и тие најубаво го претставуваат раѓањето Христово, така да верувам, еве, може и сами да видите дека се поголем е интересот и тоа сите не радува. Бадниковата литија со голема радост беше прифатена од дечињата кои во голем број учествуваа во неа. Ние ќе ја пееме песната „Вечниот Бог“ и со таа порака да нема војни, да нема кавги, да има повеќе слога помеѓу луѓето и така. Подготвивме песна за Бадник, многу убаво ќе испееме „Вечниот Бог“. Ја кажуваме веста дека Христос се роди. Децата учесници на Бадниковата литија беа пречекувани со дарови. Инаку, прославата на Бадник продолжува со вечерна богослужба и божиќен концерт на градскиот младински хор „Менада“ со почеток во 16 часот и 30 минути.